Почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно ново издание на емисијата Ваш термин. Се надевам дека и денес овие содржини кои што ги подготвивме за денес и сите информации кои што ќе ви ги доставиме ќе бидат интересни за вас и ќе го задржат вашето внимание. Пред точно месец дена излезе еден многу значаен научен труд од професор доктор Владимир Трајковски, насловен како физиолошка психологија. Ова е тоа дело. И ќе проговориме малку повеќе за ова дело. Значи, која беше идејата да се создаде ова дело, што значи физиолошка психологија и многу повеќе информации во однос на делото од професор доктор Владимир Трајковски. Подоцна малку и ќе пролистаме внатре да видите што се содржи. А исто така и професор доктор Владимир Трајковски е председател на Македонското научно здружение за аутизам веќе многу долго време. Во вториот дел ќе поразговараме и за тоа што се случуваше, какви активности имаше здруженијето, за завршниот семинар кој што се одржа вчера и за она што ќе се случува вечерва, значи 7 ноември, еден настан ќе имаат, па ќе дознаете многу информации во однос и на тоа и во однос и на други активности кои што следуваат и така натаму. Повторно ќе го покажеме и ова издание. Сега сакам да го поздравам доктор Владимир и да му посакам добри дојде во Ваш термин после подлог период. Меѓутоа, секогаш кога се договараме со некоја навистина многу важна причина, а денес ќе имаме две. Ќе поразговараме и за ова стручно научно дело кој што го создадовте, а ќе поразговараме и за Македонското научно здружение за аутизам. Добро дојдовте. Добро ве најдов, добар ден до вас, сите во студиото и секако до вашите ценети гледачи. Мило ми е што сум повторно после 2,5 години од прилика во вашето студио и да изразам мојата благодарност што вие први како ТВ медиум изразивте желба да на некој начин направите медиумска промоција на мојата најнова монографија која што излезе пред месец дена. Тоа е физиолошка психологија, како што кажавте вие, и навистина се надевам дека некои од гледачите можеби ќе најдат за интересно да ја набават. Така, а ќе кажеме зошто е се корисно, меѓутоа ајде некако вака да започнеме. Која беше идејата да го создадете ова научно издание, научно-стручно издание? Идејата потекна од тоа што јас во изминатите 5 години го предавав предметот хумана генетика и физиологија на Институтот за психологија. Така, инаку заборавив да кажам, сте професор на Филозофскиот факултет. Така, да. Добро, тоа горе-долу гледачите кои што го следат мојот труд веќе знаат. Не е некој голем пропуст. Значи, покрај Институтот за специјална едукација и рехабилитација, јас во изминатите 5 години предавав хумана генетика и физиологија и 5 години траеше оваа идеја се до конечна реализација да го создадам ова научна монографија која опфаќа околу 400 страници и опфаќа мощни, значајни 17 поглавија кои што се битни за еден иден психолог или за еден сегашен психолог кој што сака да се дообразува. Така. Што значи поимот физиолошка психологија? Како би го објасниле? Да, тоа е одлично прашање. Физиолошката психологија обработува теми кои што се директно поврзани со генетските аспекти и со физиолошките аспекти на сите оние психолошки процеси кои што ги имаме сите ние. Например, физиолошката психологија ги обработува како гените ги доведуваат до еден тип на однесување, дали е тоа нормално однесување или некакво несоодветно однесување. Потоа, од физиолошки аспект, значи ги поврзува мозокот, нервниот систем со сите останати, например, физиологија на спиењето, потоа физиологија на учењето и меморијата се тука офатени во монографијата. Имам поглавје за репродуктивното однесување, значи сите оние работи кои што се поврзани, кои што ги даваат физиолошките и генетските основи на нашето психолошко секојдневно битисување. Кажавте дека е еден долг процес да се создаде еден ваков научен труд, навистина бара многу време.
Па колку долго ја пишувавте монографијата? Па најинтензивно во последната година, иако како што напоменав, 5 години веќе собирав материјали, а во последната една година интензивно тука престоеше процес секако на комуникација со рецензентите. Тројца рецензенти ги имав кои што секако дека дадоа свој придонес. Тука би ги напоменал и нив и би им изразил уште еднаш благодарност, иако тоа го чинеме во книгата. Да. Тоа е професор доктор Кнегиња Рихтер, која што е угледен психијатар и веќе преку 25 години работи во Германија, инаку македонка по потекло. Професор доктор Мирко Спировски, председател на научната фондација Спировски, инаку пензиониран професор од медицинскиот факултет во Скопје, професор по многу нам добро познат. Да, генетика, имунологија, порано и физиологија исто предаваше. И третиот исто така е еден интересен професор, тој е од надвор, исто од Словенија, психолог. Се работи за професор доктор Себастијан Кристовиќ од Алма Матер Европеа универзитетот во Марибор, каде што јас сум избран за визитинг професор и повремено одам да предавам 2 предмети поврзани со аутизмот за нивниот универзитет, така што и тој се согласи, му беше чест да биде дел од овие рецензенти и секако голем дел во подготовката одзема средувањето на сите поглавија. Јас доста педантно правам да речеме секогаш индекс на зборови, што ретко кој од македонските учебникари го прави. Потоа речник задолжително имам позади еден физиолошко-психолошки речник кој што дополнително ги објаснува некои термини и може би рекол најтешкиот дел е тој последниот месец пред објавувањето, кога влегува во печат книгата и тука произлегува доста проблеми. Мора да се оди на тендер кој што е избран официјално преку факултетот, не може да речеме да се бираат печатници по ваш избор, па тука има доста, знаете како е тоа, доста нервози, доста работи кои што не се предвидливи. И кога сме веќе тука и кај работењето, јас тука би сакал исто да потенцирам мојата благодарност на магистер Андреја Ивановска, моја поранешна студентка од токму од Институтот за психологија, која што денови магистрираше на Универзитетот во Единбург, психологија, и она има добри познавања од техничко уредување, така што она излезе во пресред да ги надминеме тие некои проблеми кои што во тек излегоа и книгата излезе, да кажам, во предвидениот рок како што јас планирав. Така, ги разгледав рецензиите, интересно ми беше тоа што стварно секој од свој агол, од свој аспект ја имаше согледано книгата, односно овој научен стручен труд и многу добро, како да кажам, ги објаснија сите оние содржини кои што ги има во неа. Да, рецензиите се ставени во самата книга да бидат достапни на пошироката читателска публика и токму тоа јас гледав да опфатам и психијатар, кој што ги ја позна одлично психологијата, особено професорката Кнегиња Рихтер, таа е специјалисти, например, за физиологија на сонот, нарушување на сонот и спиењето. Професорот Спировски од медицински аспект ги покри областите на хумана генетика и на физиологија. Точно тоа баш го забележав, дека секој од свој аспект дал придонес. Колегата од Словенија, професорот Кристовиќ, кој е и проректор на Универзитетот во Марибор, на Алма Матер Европеа, тој ги како психолог ги покри психолошките делови. Така што ете намерно одев на тоа. Обично во монографиите кај нас на факултетот и тука има еден интересен куриозитет што ми беше префрлено од една колешка, нема да именувам. Обично се оди со двајца рецензенти. Јас намерно сакав за да дадам тежина поголема да имам три рецензенти и колешката на еден состанок така ми префрли дали злонамерно, дали тоа беше така кажано, не знам, али секако не беше многу умесно.
што е сега со 3 рецензенти да не има некоја позадина. Не знам на што мислеше каква позадина, но тоа е помалку битно од она што навистина вие сте го направиле по создавање. Да, нема никаква позадина, туку тројцата даваат уште поголема тежина, инаку факултетските правила укажуваат дека доволно е да имате и 20 рецензенти. Да, меѓутоа добро е што биле 3 затоа што јас како што кажав, уште пообјективно е. Си го изнел своето мислење и излагање во однос на уште што сте го пообјективна е рецензијата и јас секогаш во моите учебници и книги во повеќето одам со 3 рецензенти. Така. Се споменуваат невроните и невротрансмисијата. Што представуваат? Да, едно поглавје е посветено на невроните и невротрансмисијата. Невроните се основните структурни и функционални клетки, единици на нервниот систем и од нив зависи приемот на надворешните дразби кои што ги имаме во секој миг од нашето битисување, потоа исто така тие реагираат на внатрешните дразби што се случува во нашето тело. Тоа го обработуваат во одредените центри кои што се сместени во централниот нервен систем и потоа преку еферентни нервни патишта стигаат до ефекторните органи, а најчесто тоа се мускулниот систем и жлездите кои што се ефектори на нервниот систем, за да се изврши одредено движење. Например, во книгата имам посебно цел систем за моторниот систем и моторните нарушувања. Ги обработувам. Така што во глобала тоа е за неврон, а невротрансмисија представува ширење на нервниот импулс од една клетка до друга, најчесто помеѓу невронска трансмисија, но секако дека има и трансмисија, например, со невротрансмисија помеѓу невронската клетка и мускулната клетка. Таа врска се нарекува невромускулна врска, кога треба да се даде одреден сигнал дали ќе кренеме раката во овој миг или дека треба да се придвижиме и така натаму. Ете во кратки црти, секако јас не би влегол во поголема длабочина, тоа го има. Ке ни треба и многу во книгата, да објасниме. Што представуваат пак невротрансмитерите? Невротрансмитерите се супстанции кои што се дел главно од нервниот систем и тие се лачат на краиштата на нервните влакна. Инаку невронот, да се доискажам, покрај телото кој што е главно, или сома се нарекува, содржи дендрити, разгранувања како гранките на дрвото, еден подолг аксон и содржи аксонални терминални завршетоци и преку тие аксонски терминални завршетоци се лачат овие невротрансмитери кои што пак треба да ја обезбедат невротрансмисијата. И ги има ексцитаторни кои што возбудуваат, кои што прават возбуда во нашиот организам. Тука пред се сигурно би го спомнал глутаматот, например, адреналин, норадреналин и така натаму од невротрансмитерите, а другата група се инхибиторни или инхибициски невротрансмитери, каде што ќе го напоменам гама-аминобутрената киселина и глицинот како едни од позначајните инхибиторни невротрансмитери. И врз база на овие, значи ексцитаторни и инхибиторни, зависи, секогаш треба во организмот да има баланс, една хомеостаза, рамнотежа, доколку предоминира, например, ексцитаторните невротрансмитери, тогаш имаме анксиозност, повознемирени сме и така натаму, а додека предоминираат, ако предоминираат, значи инхибиторните, тогаш сме забавени, посмирени, поспани би рекол и така натаму. Колку само е ова едно комплексно нешто кога станува збор за самиот поем физиолошка психологија и поврзаноста на болката со психологијата. Тука би ве запрашала каква е поврзаноста, бидејќи честопати многу од нас чувствуваме некоја хронична болка. Дали тоа има поврзаност со психологијата или со психолошката состојба? Токму така, добро сте забележиле. Поврзаност има огромна и јас исто така имам посветено едно подпоглавие за болката и како меѓусебно се поврзани, како се создава болката, како треба да ја супримираме болката. Значи, може да постои органско нарушување, кое што дава хронична болка, например,
ревматските заболувања или хроничните ревматски заболувања или хроничните дегенеративни заболувања како што е ишиалгија, лумбалгија и така натаму, спондилоза, кои што можат да траат, дископатијата со месеци и со години, болката да трае. И тогаш органското нарушување е причина за болката, но може и обратно, да кажеме, одредено психолошко нарушување да доведе пак до соматска болка. Тоа е, например, можеме да кажеме дека кај лица кои што долго трајно се под стрес, може да развијат, например, улкус на дуоденомот, на 12-палечното црево или на желудникот, чир. Исто така, лица, тоа се нарекува менаџерска болест, кој што се хронично под стрес, значи психолошки нарушувања, еден не нормален начин, би рекол, на нехигиенски, ментално хигиенски начин на живење, може да доведе до инфаркт на миокардот. Така што болката е поврзана, и акутната и хроничната болка се испреплетени органските и психолошките феномени. А каква е поврзаноста пак на ендокриниот систем со психолошката состојба? Ендокриниот систем заедно со нервниот систем би можеле да кажеме дека се диригенти во одржувањето на нашата хомеостаза, односно одржувањето на нашата рамнотежа. И доколку дојде до еден дисбаланс или нарушување на една од жлездите, например, би ја спомнал тироидеата, штитната жлезда, тогаш може да дојде до тешки психолошки нарушувања. Ќе го земеме примерот за базедовата болест или тиреотоксикозата, кога се лачат повеќе Т3 и Т4 хормони од штитната жлезда, и тие доведуваат до еден зголемен метаболизам во нашиот организам, потоа доведуваат до трошење на сите енергетски состојби, слабење, потење и го стимулираат адреналинот и норадреналинот, односно симпатикомиметичниот систем, и целиот организам функционира на едно повисоко ниво. Тие лица или пациенти се многу вознемирени, анксиозни се, така што ендокриниот систем и тоа како влија, или ако сакате и во нормални физиолошки состојби, женскиот пол, предменструалниот синдром, тој е познат, PMS синдромот, кога, например, пред да добијат менструација, се малку понервозни, пораздрαζливи, поагитирани, би кажал. И тука влие, например, овариумите со нивните хормони, јајчниците со нивните хормони влијаат на психолошкото здравје на жената. Има и ред многу други примери од други ендокрини жлезди кои што на одреден начин влијаат на психолошката состојба на еден поединец. Така. Бидејќи едно комплексно научно дело е ова, за кого е наменето? Кој се може да го користи и кој би имал најголем бенефит? Најголем бенефит пред се би имале студентите по психологија и завршените психолози на нивните магистерски или докторски студии во Македонија и сите оние надвор од Републиката кои што разбираат македонски јазик. Од околината знам дека србите, јас кога одам, например, на конгреси, комуницирам на македонски јазик и ме разбираат се, да би можеле некој во Бугарија исто така да разберат книгата. Понатаму за студентите од специјална едукација и рехабилитација од институтот кај што сум вработен, има едно 3 до 4 поглавја кои што се токму за нив наменети, например поглавието за физиологија на учење и меморирање, паметење. Потоа имам за физиологија на јазикот и говорот, исто така тоа е за нив, поготово за оние што се идни логопеди што сакаат да бидат. Може да го користат студенти на општа медицина, може да го користат специјализанти на психијатрија, специјализанти на медицинска психологија, и тоа би било главно од стручните профили и експертите. Так. Освен овие за кого кажавте дека е намената, значи на некој начин се оние кои што се стручни во областа, значи студентите, на кого се може еве од нас обичните луѓе да му покористи оваа книга, бидејќи на вистина има многу корисни информации внатре? Така, па најмногу би користила на родителите на децата со развојни нарушувања. Тие секако дека можат да најдат интерес, оние кои што
се разбираат и сакаат да читаат медицинска литература, јас најтопло им го препорачувам овој учебник. И уште каде може да ја најдат? Ја има ли во продажба? Па да, ја има во продажба. Книгата може да се набави главно во студентскиот сервис на Филозофскиот факултет во Скопје, потоа студентскиот сервис на Економскиот кој што е тука во близина, студентскиот сервис на Машинскиот факултет и во библиотека, и во исто така во не во библиотеката, туку во Народна универзитетска се разбира, но таму не за купување. Таму може да за позајмување, да, така. за позајмување и во книжарницата на Бомат Графикс, тоа е на Факултетот за физичка култура, спорт и здравје. На тие места. За сега не значи, сум... секој кој што сака да има, може да појде таму, да си ја купи и да си ја... Додека има, иако морам да кажам дека тиражот не е многу голем. Така. 79 книги, од кои што 11 задржи факултетот, јас добив 68, веќе околу половината и се продадени, така што остануваат уште. Ако има интерес, ке може ли да се доиспечати? Па ако има огромен интерес, можеби после вашава емисија, јас планирам да доиспечатам најмалку уште 50 на примероци за следната година. Доколку до ја верувам дека ќе биде така, доколку до новата година се потроши овој тираж што преостана околу 35 книги или 40 максимум, знам дека веќе над 25 се продадени. Такви информации добивам од книжарниците. Јас секако дека за стручната јавност и за останатата поширока јавност ќе направам напори со сопствени средства ако треба, уште 50 да допечатам. Јас верувам дека ќе биде така, уште повеќе што и би се заблагодарил на Филозофскиот факултет што даде скромни средства ете да се испечатат тие 79, од кои што 5 одат за Национална универзитетска библиотека Свети Климент Охридски, се задржуваат за библиотеките на Филозофски факултет и така. Добро и тоа што ќе го има таму, пак можеби и оние кои што можеби не може да се во нашата библиотека има за нив како информација. Сега одиме со не втор дел од разговорот. Како што напоменав на почетокот, вие сте председател веќе подолг период на Македонското научно здружение за аутизам. Ова здружение имаше многу активности изминатиот период. Одамна не сме говореле или не сме спомнале за ова, па би сакала еве да ни кажете накратко кои се активности беа во изминатиот период во однос на Македонското научно здружение. Прашањето, да, ние нон-стоп имаме активности, па дури и во летните месеци се случуваат проектни активности или одредени вебинари, така што еве за ова последен период квартал од годината би напоменал дека организиравме неколку вебинари со светски аутизмолози признати, кои што се слободни за пристап, односно не се наплатува котизација. Може било кој што ќе се пријави на нашиот регистрацијски формулар и потоа да добие линк за Zoom да присуствува. Само треба да има лаптоп или компјутер или мобилен и интернет и добра волја за да се едуцира и е добре дојден. Организиравме неколку вебинари со светски аутизмолози и исто така работиме на два проекти паралелно, кои што едниот е во завршна фаза, а другиот проект е веќе на средината и тој треба да заврши 2024 во декември. Значи, еден приречник, еден приречник од едниот произведовме заедно со колеги од Србија. Со колеги и колешки од Србија, тоа се од Основното училиште Милоје Павловиќ би ги спомнал и од Факултетот за специјална едукација и ние како Македонско научно здружение во рамките на проектот за социјално вклучување произведовме приречник за наставниците и за специјалните едукатори и рехабилитатори како да им помогнат во едукацијата на социјалните вештини на децата од училишна возраст. Тој е веќе објавен на српски и деновиве треба да излезе и на македонски јазик. Некои финални ситни работи се завршуваат. Исто така е тој слободен со слободен пристап во PDF формат. За сега може да го симнат на српски од страната на проектот, а наскоро и од нашата страна, веб страница ќе можат
вашите гледачи да го симнат слободно во PDF формат и понатаму или да си го испечатат или да го читаат од екран. Така, вчера имавте завршна конференција. Токму кои беа вака насоките само околу оваа конференција? Исто односно токму од овој проект Да. вчера во 17 часот преку Zoom платформата постоеше огромен интерес како од македонските специјални едукатори, рехабилитатори, наставниците од основните редовни училишта, па и од средните и од Србија исто така, значи одлична посетеност. Заклучоците се дека навистина овој проект повеќе од потребен, бидејќи до сега не е правено ниту во Србија, ниту во Македонија нешто такво. Наставниците немаат таков едукативен материјал. Беше презентиран прирачникот, исто така беа покрај тој прирачник на веб страната се достапни и видео материјали на македонски и на српски јазик, каде што можат родителите и наставниците да се запознаат и да ги применуваат со собствените деца при учењето на социјалните виштини. Бидејќи треба да имаме предвид дека едно од главните нарушувања кај аутизмот е токму тоа, слаби социјални вештини, слаба социјална интеракција со своите врсници. А за жал години наназад веќе тоа и како е застапено. Да. Поради сите овие глобални промени кои што се случија во однос на усовршувањето и на лаптопот како еден инструмент, на мобилните телефони, на айпадите кои што навистина на децата им се премногу достапни и тоа навистина многу допринесува да развојот кај децата и како уназадува на некој начин, да, можеби учат повеќе јазик, знаат уште од мали англиски, но тоа не е во ред уште од мала возраст, уште повеќе што говорејќи со оние кои што еве се ваши студенти, идни логопеди, дефектолози, како посочуваат дека тоа не е во ред, дека прво треба да си го научи детето мајчиниот јазик, па потоа кога ќе дојде време да научи друг јазик, што помалку достапност на уредите. Бидејќи сите овие активности кои што ги имате секако се во насока на повеќе информација околу аутизмот, па какви се вашите согледувања и заклучоци, каква е состојбата со аутизмот? Од она што претходно сум можела да разговарам, кога сум говорела на оваа тема, е дека скоро секоја трето дете има аутистичен спектар на нарушување. Какви се вашите согледувања? Па да, светската статистика веќе реферира дека односно тоа е CDC, Центарот за контрола на болести од САД, некаде околу 1 на 32 или 1 на 34, што ќе му дојде точно вашата констатација, 1 на 3 новородени да развиваат аутизам. Ние во Македонија немаме таква статистика, но јас очекувам дека сличната преваленција ја има и во Македонија. Ако не е иста, нека биде еден на секое четврто дете, па пак е многу. Пак е многу, сега е отприлика секое трето дете. Тоа се некои најнови сознанија од моето минато гостување пред 2,5 години, дека расте бројката, тогаш можеби беше 1 на 54, а сега е 1 на 32, или што е навистина алармантно, и тие сознанија секако дека во светот се работи на нови методологии, нови методи, кои што ние гледаме колку можеме да ги донесеме овде. Се разбира, оние кои што не бараат многу средства финансиски, затоа што има и скапи методи кои што државата едноставно не може да ги плати, да ги покрие фондот, и тука, например, тука е АБА методата, за кое што јас сега како поединец, не толку преку здруженијето, но имам сум надворешен консултант на еден проект и правам напори токму деновиве да обезбедиме едукација за таа АБА метода, што значи Applied Behavior Analysis, за одредени стручни профили од ресурсните центри. Па до нова година би требало и тоа да се реализира, ако најдеме заеднички јазик. Во контакт сум со неколку компании што спроведуваат такви обуки, да ни дадат барем базична обука, инаку тие обуки се скапи, чинат, например, и по 50 до 60.000 долари може да чинат една целокупна обука, ако сакате да ја спроведете вистински. А и самиот третман чини државата, например, САД на годишно ниво треба да плати некои си 60 до 70.000 долари за едно дете. А нашата држава, знаете дека е сиромашна и не може да си го дозволи тоа, да.
и многу малку имаме, јас дури не ни познам, може би да има некој сега ако добил во последно време некаков сертификат, а не е мој студент, да има, ама тоа се многу малку такви стручњаци, а само со таа метода, ако се спроведува 40 часа неделно, може да се очекуваат некакви резултати во подобрување на целосната клиничка слика. И покрај таа метода треба секако и други методи, како што е биомедицинскиот третман, и едукацијата, специјалната едукација и рехабилитација во училиштата, ПЕКС методот и така натаму. Бидејќи, нели, секогаш кога разговараме за аутизмот, велиме зошто, што е причината што постојано се некако е во пораст. Дали само ова што го напоменавте, социјалната интеракција помеѓу децата што е намалена или тоа е последица. Тоа е последица, не е причина. Што е причина што толку е зголемен бројот на аутистичен спектар? Точната причина се уште не се знае јасно, но главно е дека има генетска предиспозиција и целото окружување, вие нешто испомнавте претходно, начинот на живење, забрзаниот начин на живење, експонираноста на многу уреди кои што зрачат, најразлични видови на зрачења, понатаму експонираноста на антибиотици на мајката за време на бременоста, доста компликации во текот на бременоста или перинатално замотување на папочната врвца, може да биде као тригер. Сите се ова тригер механизми врз една лоша генетска предиспозиција. Сепак мора да постои генетска предиспозиција. Кога сме говореле за овој проблем, ми се чини дека кажавте дека тоа се носи, нели, можноста за аутистичен спектар се носи на плодот уште додека е во утробата на мајката? Или главно така е. Добра. Главно така во најголем број од случаите, но постои еден мал процент на деца со аутистичен спектар кои што развиваат регресивна форма. Што би на значило аутистичен спектар? Тоа значи дека до 12 од месец детето се развива нормално или до 16 месец, така. И потоа се случува. И потоа нешто се случува, некоја тешка болест на мозокот, менингитис, енцефалитис. И тоа е фактички некој фактор кој што... Тоа е, таа е регресивната форма, која што е многу поретка, иначе главно е дека уште во инутеро детето го има аутизмот, со тоа што за жал за сега не постои пренатална дијагноза. Да, за жал. Особено кај тој примарниот кој што е застапен од 80 до 90% од случаите, а кај оние останатите 10% до 20%, ако е секундарен аутизам и ако се надоврзува на некакво генетско нарушување, таму можеме да направиме пренатална дијагноза, например ако е неврофиброматоза или туберозна склероза, тоа се генетски нарушувања каде што примарното е мутација на еден ген кој што води до таа болест или фрагилен X синдром например, а секундарно на него се надоврзува аутизмот. Така. Се уште соработувате со Гаспар центарот каде што третирате дечиња кои што се со аутистичен спектар. Дали можете да кажете дека некако е подигната свеста кај родителите да некако реагираат, да ги препознаат симптомите специфични за аутистичен спектар, па нели да може и третманот да даде побрзи резултати? Да, прашањето ви е на место. За моја среќа и за среќа на родителите кои што сакаат да доаѓаат на вакви прегледи, јас тука би му изразил благодарност на собственикот на Гаспар центарот, тој е магистар Фики Гаспар, кој што веќе 3,5-4 години ние соработуваме. Единственоста на таа линија да ме ангажира за разлика од сите останати други некои помлади колешки. Прашањето се однесува дека на вистина има подобрување, тука малце би ги пофалил. Се развива свеста кај родителите? Да. Бидејќи тоа е нешто најважното за да почне да се третира едно дете. Јас се добивам деца на таквите прегледи кои што се на помала возраст. За разлика од пред 10 години, кога ми доаѓале на 5-6 години, сега веќе ги добивам и на 2 до 3 години. Што е навистина добро за раната дијагностика и раната интервенција понатаму. Значи има една и сите овие емисии ваши и на останатите телевизии и портали и нашите активности на Сдруженијето кој што 23,5 години веќе постоиме во Македонија придонеле да навистина родителите веќе се многу посвесни
И најчесто над 90%, 95% тие родители не се медицинари, не се дефектолози, не се психолози и сепак го препознаваат. И обратно е, јас има и жалење, некои родители жалат што, например, сега да не ги именувам по име, ама од некои државни центри се носат тие деца. Добра. И не им се дава диагнозата. Се уште, иако е тоа видливо дека е аутистичен спектар, им се дава диагноза развојна дисфазија, што е само говорно нарушување. Но тука не се работи само за говорно нарушување. И тука повеќе би апелирал кон моите колеги и колешки доктори, педиатри, семејни доктори, значи специјалисти по семејна медицина, повеќе да поработат на препознавањето и на вистинската диагностика, не давање на некои погрешни диагнози за да не се као етикетирало детето. Детето е подобро да ја има таа диагноза отколку да ја нема на 5 години 6, а да е реално да е аутизам, а да има некоја друга диагноза. Да. Затоа што со тоа ги залажувате родителите, им давате само погрешна надеж, се одложува третманот и се губат значајни години. Може 3 до 4 години да изгуби да тие да мислат дека е развојна дисфазија, која што диагноза е многу полесна од аутистичниот спектар, многу полесна. Во кој период е најбитно да се следи развојот на детето? Дали од 1 до 3 години? Да, тука е тој период кој што е клучен за... Иако кај аутизмот добри стручњаци можат и пред првата година, значи уште како бебе да забележат на 5-6 месеци дека детето или не се смее, или дека е премногу мирно, или дека е па премногу немирно, не следи контакт очи со очи. Значи, од една до друга крајност, ако е детето, тогаш навистина треба да се навистина, тоа е аларм, да родителите уште веднаш да почнат да го однесат во развојните советувалишта, каде што има детски педиатри кои што ја познаваат оваа проблематика. Педиатрите, не сите, морам да признам, без да ми замерат, но не сите го добро го владеат овој проблем. Или на детски психијатар. Така е уште повеќе што е специфичен и треба, ако барем некој симптом, па и треба да препратат кај некој што е можеби постручен. Постручен, не треба да има многу суети. Да не се остави ништо на случајност. Да го праќат кај постручни лица кои што се бават подолго време со оваа проблематика. Говоревме за оние активности кои што ги имате, кажавте не една од методите која што ја применуваат надвор, која што е доста скапа. Во однос на она сето што го согледувавте како информација од надвор, почнавте ли да применувате некои нови методи кои што претходно не сте ги применувале во третманот? Ако ме прашувате лично, немам толку можности освен биомедицинскиот третман кој што детално го проучувам и тука излегуваат некои нови дози и така натаму. Во однос на тоа, применувам сигурно најновите работи што се во САД, ги применувам и јас тука кај нашите деца со аутистичен спектар. А во однос на вебинарите кои што сме имале, например, за жал тоа не се користи, но би ја спомнал магнетна стимулација. Мојот пријател професор доктор Мануел Казанова збореше минатата година на таков вебинар и тоа е нова техника која што се уште во повој, не е се уште evidence-based, не е докажана, нема докази за неа, но има кај одредени деца резултати. Така што треба да се работат во однос на матичните клетки. Тука исто би сакал да напомнам, тоа не го поддржувам. Гледам дека некои родители даваат огромни пари за тоа. Тоа не е докажана метода и до сега оние родители што од Македонија биле на таков третман немаат позитивни. Нема резултати. Нема позитивни и мислам дека тоа е губење на пари и губење на време, така што еведен апел до вашите гледачи да не се залажуваат со таа метода, не е докажана, таа е нова метода, но има ефект кај некои други, кај хематолошки заболувања, например. Има огромен ефект, но не и кај аутистичниот спектар, барем не за сега, за понатаму ќе видиме. Во однос на она кога да говориме за оној подоцнежен аутистичен спектар, дали од онаа ваша практика која што е во центарот ги имат истите сознанија дека повеќе се уште од утробата на мајката, помалку се со благ аутистичен спектар кој што подоцна се јавува, има разлика? Дали ќе биде тој кој што се јавува отпосле со благи? Повеќето децата се кои што доаѓаат уште, иако тоа родителите може и подоцна го забележале, но со таа примерна форма, односно кој што се јавува
уште после зачнувањето, нели, со развојот на мозокот се десил некаков инсулт, некаква нокса, дали е тоа биолошка, хемиска или физичка, действува врз мозокот на плодот и детето развило аутизам. Многу помали се овие кои што доаѓаат со регресивна форма, инаку во однос на степенот доаѓаат најразлични случаи, и со лесна форма, и со умерена, и со тешка. Тука нема некоја разлика, правило, да, нема правила, доаѓаат најразлични со најразличен степен на тежина. Тоа се одредува лесно со помош на кар скалата, која што ја имам во еден од моите минати учебници. И сега еве, кога сме веќе преска зборевме за книгата, си зададов за себе една задача во 2024 да издадам трета книга или учебник за аутизамот, кој што најверојатно ќе се вика аутистичен спектар на нарушување. Вечерва ќе имате еден вебинар исто за аутизмот, зашто конкретно ќе стане збор? Да, вечерва во 19 часот те ги поканувам гледачите ваши, доколку се во можност да ни се придружат на Zoom платформата. Гостин ќе биде мојот драг пријател доктор Јасир Ахмед Сајет или Сиет, како сакате, од Кардиф универзитетот во Велс, во Велика Британија. Еден исклучителен, релативно млад истражувач, кој што ќе збори за генетиката и за нарушувањето на првиот хромозом, како придонесуваат тие делеци и дупликации врз аутистичниот спектар. Ќе даде некои негови истражувања, така што јас, бидејќи сум професор по генетика, навистина ќе уживам, а се надевам дека и некои од родителите или стручњаците, доктори и дефектолози ќе чујат. Да, нешто што до сега го немало во Македонија, така да мислам дека би требало да го проследат тој вебинар во 19 часот. Линковите се за Zoom се објавени на нашата Facebook страница и на некои други социјални медиуми кои што ние ги имаме, Twitter и така натаму, и LinkedIn и така. Пред да ве прашам кои се нели следните активности кои што ќе следуваат идната година, би сакала да ве запрашам само колку е важно во процесот на третманот покрај што вие го работите, кој се треба да биде вклучен за да биде тоа нели едно цело за да има подобри резултати. Знаеме дека исхраната е таа што е многу важна. Исхраната е исклучително важна. Во моите книги посветувам поглавија за исхраната и за диетата, особено ако се утврди дека детето е пречувствително на казеин, на глутен, на лактоза, тогаш мора 100% да се исфрли тоа од исхраната. Исто така важни се тие суплементи, додатоци во исхраната и тоа јас го објаснувам и го кажувам на родителите, сега не би завлегувал во детали. Кои суплементи треба да ги добиваат, тоа е исклучително важно за развојот на мозокот и за давање на потпора како основен третман, биомедицинскиот, за понатамошните сите дефектолошки, психолошки третмани, третман со неурофидбек, како што се спроведува во Гаспар, музикотерапија исто така, ПЕКС методот, ТИЧ методот и ред други методи. Биомедицинскиот третман е една основа за сите понатаму. Што мислам се чини дека и логопед, дефектолог, кој се друг е вклучен во процесот? Да, покрај логопедот и дефектологот, психолог може да се вклучи секако на запад, например во САД. Доста психолози се вклучени токму во оваа АБА метода. Понатаму се разбира докторите по медицина, значи тука е детскиот психијатар, педијатарот, тие пред се или семејниот докторот по семејна медицина во диагностиката и во давање на одредени насоки, а понатаму на сцена стапуваат дефектолог, логопед, па дури и социјалните работници во одреден момент можат да помогнат во однос на... Тоа е едно комплексно, како да кажам... аутистичниот спектар е навистина еден нарушување кое што мултифакторијално нарушување, мултисистемско, не е само нервниот систем зафаден, тука и гастроинтестиналниот, кај огромен процент од децата, таа спрега помеѓу нервниот систем и гастроинтестиналниот е нарушена. И подобрувајќи го гастроинтестиналниот систем, ние можеме многу да помогнеме на нервниот систем и на подобрување на целата клиничка слика за излекување. Јас не говорам никогаш целосно излекување, но за еден добар третман и за подобрување може кај голем процент од децата, особено оние што се со лесна клиничка слика. Сум слушнала дека се и доста интелигентни лицата. Некои да, не сите. Спектар, дали тоа значи дека ова сега чисто вака ми дојде на ум додека говориме, ако некое дете, например, околу
2-3 години, ако има некоја високоинтелектуална работа која што ја прави за својата возраст, која што не е печатлива, еве например да речеме чита на 3 години. Дали можеби е тоа знак дека е аутистичен спектар? Да, тоа може да биде знак. И тоа може Никој да биде знак за Аспергер синдром. Меѓутоа да. тој чита безпрекорно. Да, обично дете ако чита, иако има чудни некои такви способности кои што не се за негова возраст. возраст, прекрасно на 2-3 години, а некое друго дете кој што е невротипично не знае ни линија да нацрта. Тоа е ова го прашувам од причина, но тие се само околу 5% од популацијата кои што се со. Но сепак треба да обрнат внимание родителите. Затоа и ве прашувам, за да знаат. Ако на 2-3 години или ако знае прави нешто што не е целата специфично за азбука која знае да возраста, наброи на 2 години, например, 2 до 3 години. Тоа е исто така. Или да брои до 100 на 2 годишна возраст. Тие се тие ретки што се преинтелигентни на некој начин. Да, тие се многу, но за жал се ретки. Тие се многу поретки. Почесто одат со на интелектуална попреченост, има и со нормална интелигенција, околу 20%, а за жал 75% се или со лесна или со умерена, а некои со тешка интелектуална попреченост и таму многу малку може да сторите во текот на едукацијата, но пак и тие не смееме да ги оставиме. Да ги оставиме така, затоа и го говорам ова на за забот да се на знае, времето, туку и на нив мора општеството, државата и стручњаците да им помогнат и семејството се разбира. Така. Како за крај, кои се оние активности кои што можеме да ги очекуваме еве до крајот и идната година, дали уште од сега можеме да посочиме нешто? Па до крајот на оваа година имаме уште 2 вебинари, тука крајот на ноември овој месец. Веќе ќе ни гостува мојата драга пријателка доцент доктор Паола Молтени од Италија и тој вебинар веќе ќе почнеме да го објавуваме на социјалните медиуми, каде што ќе треба да се пријавуваат вашите гледачи. И исто така во декември ќе имаме со една наша македонка, професор, тај психолог, кој што живее долги години во Њујорк, а претходно живеела во Чешка, преку 30 години одселена од Македонија. Таа ќе говори некаде во декември, уште го немаме договорено терминот, за контактот очи со очи. Како да се подобри, а тоа е голема мака на родителите, па дури на стручњаците, како да се работи на подобрување на контакт со очите. Значи, најмалку уште 2 вебинари до крајот на годинава. За следната година имаме во план, тука исто привршување на овој проектот за социјални вештини, правење тие извештаи, завршени извештаи и така натаму. И тука влегуваме во завршна фаза со проектот кој што е посветен на дигитализација во образованието. Значи да ги тука имаме проект заедно со тој Erasmus Plus проект со колеги и колешки од Кипар, Грција, Бугарија и ние во Македонија за дигитална едукација, како можат дигиталните алатки во системот на образование да им го олеснат учењето на децата. И креираме платформа, има една Teach Space се вика таа платформа, која сега е во тест фаза. Во тест фаза и во некаде во мај оние наставници кои што учествуваа во таа пилот студија, а сакаат да одат на сметка на овој проект, 4 наставници и 1 член на МНЗ, нашето здружение, ќе одат некаде кон крајот на мај во Кипар на едукација за овој проект, така што тоа ќе биде. И секако планираме нови проекти со нови. Тука исто би го споменал проектот на кој што јас работам, а не е толку сдруженијето вклучено, но некои од помладите колешки ми помагаат. Тоа е Cupid проектот. Морам да го напоменам ова, бидејќи таму сум како подпредседател на менеджмент комитетот и интензивно работам деновиве, особено на одредени публикации, направивме брошура. Тој Cupid, кратенката значи, тоа е од кост програмата на Европската комисија, мощна значаен програма, која што финансира доста сериозни проекти. Ова е 4 годишен проект. Ние сега завршивме првата година и влегуваме во втората година. На 15 ноември па за тоа ќе имаме една годишна конференција каде што ќе сите работни групи ќе дадат еден кус извештај што е сработено. И поканети се сите стручњаци кои што се занимаваат во полето на
превенцијата на карцином кај лицата со интелектуална попреченост. Значи тоа значи Cupid, Cancer Understanding in individuals with intellectual disabilities. Тоа значи Cupid, Prevention, П е Prevention. Треба да креираме разни програми за порано, бидејќи е утврдено дека лицата со интелектуална попреченост почесто добиваат карциноми и порано умираат од редовната популација, бидејќи тие на ниво интелектуално ниво послабо комуницираат, потешко одат на лекар, подоцна одат, ако некој друг ги однесе. И тука тоа е одличен проект. Сметам дека можеме многу, особено што јас и колешката една доктор Вера Димитриевска од едно друго од American College, она таму работи, исто така е член на една од групите. Можеме многу да придонесеме, тоа е за следната година, ќе има доста активности, доста состаноци, ќе напредува проектот, веб страница cupidcostprojekte.eu е веб страницата на која што вашите гледачи би можеле подетално да се запознаат со целите на овој проект и сигурно дека ќе има и други многу други активности кои што уште не сме ги испланирале, но ќе ни дојдат во тек. Благодарам многу, ви посакувам успех во сето на што го работите и секако уште еднаш да посочиме до нашите гледачи, сите оние кои што се заинтересирани да си ја набават физиолошката психологија, едно стручно дело кое што навистина е од голема корист. Ви благодарам уште еднаш и се надевам во некоја следна прилика повторно ќе бидете дел од ваш термин. Ја ви благодарам, секогаш сум добре дојден гостин и се одзивам секогаш позитивно, знаете. Кога ќе имаме нешто специјално, да, кога ќе има нешто специјално, барем една година да помине. Знаете дека јас не сакам премногу да додевам на гледачите и така. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, толку за денес во ова интересно, би рекла, издание на ваш термин и многу корисно. Ве оставам во убаво расположение, имајте добро здравје, грижете се за своето здравје, а ние повторно ќе се видиме за 7 дена во исто време.